Почнувајќи од 1 јануари 2016 година, согласно Законот за јавни набавки, Суветот за јавни набавки е државен орган кој е самостоен во своето работење и има својство на правно лице. Како млад орган за неговата дејност, насоки, работа и функција, денес имам чест да зборувам со доктор Златко Алексов, заменик председател на Суветот за јавни набавки. Најпрво добар ден и благодарам на одговорот на нашата покана да гостувате во канал Пуст телевизија. Добар ден, благодарам за поканата. Ете, започнавме со увертира за оно што е формирано како Совет за јавни набавки, меѓутоа, ајде да започнеме со целите, насоките на работење, функцијата на Советот за јавни набавки. Така, значи, како што кажавте, Советот, како самостоен државен орган, постои од 1.1.2016 година, меѓутоа, започна со работа од 1.5.2014 година, во рамките на Бирото за јавни набавки, во склоп на Министерството за финансии. На почеток функциониравме со 5 членови. Со тек на време, како се зголемуваа надлежностите и обемот на работа, побаравме измени на законот, значи се проширивме, сега броиме 7 члена и, како што кажавте, со измените на законот од декември, мислам, 2015, број 192 службен вестник, станавме државен орган на државен орган. Се почувствувавме дека можеме да се издвоиме, самостојно да функционираме, да ги разграничиме меѓу институционалните разлики, успесите, предностите, слабостите, придобивките, да направиме анализа за она самостојно што допринесуваме, дали овозможуваме нешто повеќе, дали овозможуваме во насока на подобрување на деловниот амбиент во државата. Инаку Советот постапува по барањата за добивање согласност. Речи си, секој договорен орган при секоја отпочнување на секоја постапка задолжително поднесува барање за добивање согласност по предходно истражување или на пазарот. Доколку законски утврдениот рок на понудувачи не одговориле во истражувањето на пазарот дека се спремни да достават понуда, се доставува барање до Советот за јавни набавки, кое барање се распределува до членовите на Советот по случај на електронски избор. Советот при своето работење ангажира, користи надворешни стручни лица, имаме, води регистар на стручни лица, имаме повеќе од 50 области за кои се запишани околу 500 стручни лица во моментов, кои даваат стручни мислења во насока на давање согласност, односно недавање согласност, постапување, односно одлучување на Советот, дали критериумите, техничките спецификации се оправдани, дали овозможуваат услови за конкуренција, дали допринесуваат за подобрување на деловниот амбиент или истите се ограничувачки, дискриминаторни, односно не овозможуваат услови на конкуренција. Советот, нели, постапува, дава преку стручните мислења насоки како да се подобри тендерската документација, техничката спецификација, критериумите за избор, се со цел да се овозможи што е можно поголема конкуренција, постигнување најдобра вредност за парите, обезбедување транспарентност, еднаков третман, а при тоа не нарушувајќи го, односно не намалувајќи го квалитетот необходен за задоволување на секојдневните потреби. Кои се насоките на работење на членовите на Советот? Сите ли имаат рамноправни права и уврски или има одредени дејности на кои што членови на Советот се насочени? Не, секој член на Советот постапува за било кој правен основ, за било која област што е предмет на поднесување барање за добивање согласност. Чи како што ви кажав, по електронски пат, по случајен електронски избор, се поднесува барањето, тој исто така по случај на електронски избор се Советот се обраќа до стручни лица
по одреден алгоритам се избираа стручни лица по случаен избор од соодветната област. Стручните лица даваат своји мислења врз основа на мислењата на стручните лица. Советот дава насоки, односно носи одлуки. Некогаш не беше ограничен бројот на повторувањата на барањата за добијање согласност, односно се случуваше по 3, 4, 5, 6 пати да се повтори барање, а при тоа договорниот орган да не постапува по насоките на стручните лица, но на барање на Советот, а како резултат на барањата на договорните органи, ги пренесовме нивните барања, нивните заложби, што е можно побрзо да се постапува, побрзо да добијат согласност, така да се ограничи повторувањето и секогаш се дава согласност кај поголемите постапки од трет пат, со конкретни насоки што треба понатаму, како треба понатаму да се постапи, односно од втор пат кај постапки со од помала вредност. Кај постапките од помала вредност се повторува барањето за добијање согласност до истите стручни лица. Односно, при повторното барање за добијање согласност, доколку првичното било негативно, се обраќаме до истите стручни лица кои согледуваат дали е постапено по нивните забелешки. И се издава согласност, односно не се издава согласност. Се извинам, секогаш се издава согласност. Меѓутоа, со или без насоки. Доколку е постапено целосно, без насоки се дава согласност. Доколку е делумно постапено, се наведува да. Во ред е, меѓутоа, не се смета за дадена, се дава согласност. Меѓутоа, не се смета за дадена, доколку не ги коригирате овие неколку работи. Например, ставено е фиксно пакување на за одреден лек, а при тоа не е даден одреден прифатлив распон во пакувањето. Наведени се фиксни карактеристики на за одредена компјутерска опрема. Знаете, стручните лица многу лесно препознаваат доколку со одредени карактеристики се фаворизира одреден производ или се елиминираат друга група производители. Така да, со тие насоки, доколку постапи по тие насоки, исправно е само да постапи по тие насоки, значи нема друга алтернатива. Доколку не постапи, се смета дека без обезбедена согласност го објавил огласот, што е казниво по закон. Секогаш тие насоки се во насока да, без при тоа, да, односно при тоа да се внимава да не се намали квалитетот на понудените производи, во насока да се создадат услови и да се даде можност да се јават производи со подобри карактеристики. Значи се случува што е најголемиот револт и зашто постојано постапува и реагира Советот, се наведуваат фиксни барања. Значи, да не била под опремата, компјутерска, меморијата под 2 гига, под 3, односно 3 гига точно, 2 гига, или карактеристики на опремата во мегахерци, точно одредено, 200, 300, Советот реагира со тоа што повикува на дефиницијата на техничката спецификација, наведена во член 3.12 од Глосарот, каде техничка спецификација представува збир од минимални карактеристики. Значи, често се наведува, се посочува да се наведе дека станува збор не за фиксни, туку за минимални карактеристики. Секој оној кој ќе понуди повеќе, подобро, да може да учествува рамноправно со овие кои се доближиле до минимумот, односно се со цел да се зголема, да се создадат услови за конкуренција, за обезбедените средства да се обезбеди најквалитетниот производ. Можеме ли да кажеме дека Советот е еден начин посредник помеѓу барателите и стручните лица? Апсолутно. И не само тоа, туку може да се каже дека Советот стои на браникот на заштита на јавниот интерес, кој се реализира преку постапките за јавни набавки. Да кажам, не само меѓу, да, меѓу договорните органи, економските оператори, и да кажам и крајните корисници на услугите од договорните органи. Значи на еден начин вршиме ex-ante контрола, ние сме коректор на она што представува правило, односно што представува минимум карактеристики, услови за да се создадат услови за конкуренција. Знаете,
држави, гранки, области каде што се обезбедува конкуренција, овозможуваат и представуваат и што и представуваат мото за развојот на една економија, независно национална, микроекономија, мал сегмент од држава и така натаму. Каде што нема конкуренција, знаете дека владеат монополските правила и дека еден е купувач, еден е продавач, нема тука конкуренција, една е цената, каква, за каква ќе се договорат понудувачот и продавачот, продавачот и купувачот, така да и тоа на некој начин може би е некаде дозволено, но не со државни пари. Так. Значи, се знае начинот како се користат државните средства, постојат точно утврдени, дефинирани правила преку законот за јавни набавки. И споменавме стручните лица, но какви се всушност овие лица? Кои ги избира? На кој начин? Како тие самите се пријавуваат дека можат да ете, да бидат од во вашата дејност, односно тие да ја завршат вашата она што треба да го сработат за вас? Советот, како што напоменав, една од надлежностите на советот е водење на тој регистар за стручни лица. Од почетокот па се до пред, да кажам, до пред една година, огласот беше постојано отворен. Се пријавува стручни лица од сите области. Многу често доаѓаше до запишување на стручни лица. И одлучивме од пред една година да се повлече огласот, односно повремено да се објавува огласот за области каде што сме дефицитарни со стручни лица. Се случи да се пријават повеќе од 50 стручни лица за одредена област, додека за одредена друга област да не се пријави ниту еден. Секојдневниот прилив на стручни лица од одредена област го намали квалитетот на стручните мислења. Таман сме се усогласиле со ставовите, сме нашле заеднички јазик за одредени теми, одредена проблематика, одредени прашања, сме усогласиле ставови по одредени сегменти, наеднаш доаѓаат прилив нови, кои по собствено одење имаат свој, само на нив познати, за нив познати оправдување за недавање согласност или за давање согласност, така да престоеше период и на нивно усогласување, меѓутоа советот физички, фактички не може да постигне со едукација на истите. Така да се повлече огласот и повремено се објавува за оние сегменти каде постои дефицит на стручни лица, а овие каде што веќе се запишани, веќе се усовршуваат, се усогласуваат помеѓу себе ставовите и немаме повеќе проблеми од природа како што имавме на почетокот. Знаете, советот не само што како делот во врските на советот, односно надлежностите што е обуката која ја врши два пати годишно од аспект на јавните набавки, значи не од аспект на струката на стручните лица, туку од аспект на јавните набавки. Во смисла не стручните лица да ги обучиме во нивната струка зашто не можеме и не сме компетентни, бидејќи се експерти во својата област, меѓутоа ги обучуваме согласно законот на размислување усогласено, односно во корелација со законот за јавни набавки. Меѓутоа и покрај тие обуки почувствувавме потреба, бидејќи се според нас недоволни, да извршиме, односно да извршиме обуки по области, од област на специализација. Пак не во насока да ги обучиме од нивната област, туку сепак во насока да ги усогласат помеѓу себе ставовите. Се случува, иако нивните науки, области и струки се многу поекзактни од нашите, на членовите на Советот, бидејќи ние сме економисти и правници, обштествените науки не се толку екзактни како останатите, а техничките, веќе не можевме да толерираме неконзистентност на ставовите во струки и области кои треба да се екзактни. Така да извадивме аргументи, извршивме обуки на неколку, од неколку области, автомобилска индустрија, прехранбена индустрија, дрвна индустрија, мебел, лекови, биохемија,
За лекови и за биохемија ќе повториме обуката, бидејќи изискува повеќе време за усогласување ставови. Се во насока беше, значи, да се извадат аргументите на маса, да се повикаме на струката, на науката, на преку стручна литература, преку интернет, одредени неусогласени прашања во минатото, да ги усогласиме. Од причина што секој неконзистентен став на стручните мислења навлекува гнев на договорните органи кон Советот како институција, мислејќи дека еве, еднаш беше вака, сега е поинаку, некој со нас игра и така натаму. Не станува збор за тоа. Значи, многу често се повторуваат критиките дека Советот нема конзистентен став за иста спецификација кај повеќе договорни органи. Значи, во многу навратија и сега ќе повторам дека една техничка спецификација не само што не треба, туку и не смее да се повторува и да биде истата техничка спецификација за потреби од повеќе, од различни договорни органи. Единствено е дозволено само во договорни органи со иста дејност, иста струка, ист обем на потреби и број на вработени и така натаму. Но никако не може да се користи спецификација преземена нели од страната на бирото за објавен оглас, која била користена во едно министерство, да речеме, за одбрана, за внатрешни работи, да преземе градинка истата спецификација со десетина вработени да ја користи, бидејќи се разликуваат потребите драстично. Не се исти потребите за министерството, не се исти потребите за градинката. Исто така, има критики, да речеме, се повторуваат во изминатата година не била дадена, била дадена согласност за, или веќе 2014-та била дадена согласност, сега оваа година таа согласност не важи. Едно што бараат, еднаш дадена согласност трајно да важи, друго што се нервираат или се создава револт кога еднаш дадена согласност не значи правило за секоја година дадена согласност. Од причина што многу често знаете дека законската регулатива се менува. Се менува од различни гранки области по 6-7 пати во годината со сите свои предности и слабости. Или нека се менува се до оној момент додека не биде како што треба. Так. А не да остане иста и да биде непроменлива иако истата не чини. Значи, не само од други струки, области, дејности, туку и самиот закон за јавни набавки за последните 3 години се измени 2-13 пати, може би, се со цел да биде подобар и подобар и пофункционален се, и секогаш треба да се менува кога е таа крајната цел. Така да не може техничката спецификација од 2014 да била иста и во 2017. И не само тоа, самата техника, технологија, еве земете една техничка спецификација за набавка на компјутери од 2013 за денешни услови е смешна. Да. Така, бидејќи знаете, информатичката технологија се менува на дневна основа, да кажам, а не на годишна. Така, на Советот за јавни набавки, рековте му предходи бирото за јавни набавки. Кои се придобивките со формирањето токму на овој орган како Совет за јавни набавки? Дел споменавме, меѓутоа верувам дека има уште. Па да, прво ќе се заблагодарам на бирото кое ни излезе во пресрет во оној период на осамостојување на Советот, на она целосна логистичка поддршка што ни ја даде во периодот до осамостојување. Меѓутоа, веќе се почувствувавме способни да функционираме самостојно и сите придобивки, да кажам, како и мани и недостатоци, да не ги споделуваме со никого. Значи, да може да се измериме во овој амбиент на јавните набавки. Предности кои се би можел да кажам се тие што не само што ќе се измери успехот, туку Советот иницира, знаете, една од надлежностите на Советот е и унапредување на системот за јавни набавки. Значи, секогаш кога Советот за јавни набавки ќе почувствува потреба дека има потреба, треба да се изврши измена
нормативната рамка, дека истата е претесна за функционирање, дека постои потреба за унапредување на законскиот текст, дека постои потреба за надминување на некои недоречености, постои потреба за отстранување на некои пречки кои оневозможуваат брзо, точно функционирање на Советот, на договорните органи, на економските оператори, секогаш излегуваме со предлози за измени на законот. Така и од неодамна Советот поднесе предлог за измени на законот за јавни набавки, нели како дел од сегментот од системот за јавни набавки за негово напредување. Така да, ако некогаш Советот предлагаше мерки од 2014, да кажам, па до негово самостојување, можам да кажам, не секогаш сите беа пренесувани до надлежните институции кои требаше истите да ги разгледаат и да одговорат по нив, да ги валоризираат или преточат во измени на законот. Сега директно постапуваме, директно комуницираме со институциите кои се грижат за усвојување на законите и можам да кажам, најдиректно комуницираме во делот, не мора преку посредник, односно најдиректно комуницираме во делот што би допринеле законските измени. Значи, секогаш е друго кога директно постапуваш и објаснуваш, образложуваш што може да се подобри со законските измени, а што може да се влоши, односно каде истите треба да се унапредат. Значи, таа непосредност. Понатаму, самостојно Советот сега некогаш беше еднаш годишно, сега два пати годишно дава извештај за своето работење. Извештајот ги има само оние сегменти поврзани со резултатите, со слабостите, со потребите на Советот за јавни набавки. Тоа би можел да кажам како... Инаку, задоволството кај крајните корисници е мощно големо евидентно. Се повеќе задоволни, се повеќе економски оператори може да се јават во постапките. Се повеќе мали и средни фирми низ целата држава учествуваат во набавките. Тие не може ли да предпостават дека имаат можност во минатиот период да учествуваат, односно да стопанисуваат со државата. Постојат законски одредби кои со кои задолжително се покануваат економските оператори да учествуваат во постапката непосредно пред објавување на огласот. Се повеќе задоволни договорни органи кои некогаш може би плателе високи суми за изготвување техничка спецификација, за одредени експерти, инженери, машинци и така натаму. Советот во еден-два наврати ги коригира, речиси, сите нивни технички, сите забелешки кои ги има во однос на техничката спецификација. Се по-квалитетни технички спецификации, се по-голем квалитет, се по-голема конкуренција, се повеќе по-голема вредност за обезбедените средства. А тоа е, впрочем, и главната цел за постоењето на овој совет? Тоа е главната цел за постоењето на совет. Ајде да зборуваме и за бројот на барања кои што достигнуваат до советот од година во година. Ете, ја заокруживме 2016 година, ја почнавме 2017, но што вели извештајот за сработената 2016? Па, за 2016 точната бројка мислам дека е околу 15.000, но ќе ви ја кажам, јас ја знам вкупната бројка на завршени предмети од 1. мај 2014 до денес. Советот има решено околу 47.000 предмети. Бројката воопшто не занемарлива. Значи, седниците траат по голем број часови во работниот ден. Многу често се останува и преку времено. Се работат по потреба саботи, недели. Значи, верувате, не, многу е тешко функционирањето, отежнато функционирањето и влијае понекогаш на квалитетот кога обемот е толку голем. Најчесто поднесени барања за добивање согласност е за оценување на карактеристиките на техничките спецификации, односно дали истите се оправдани
дали истите се директно поврзани со потребата на договорниот орган. Многу често се случува да се препишуваат технички спецификации, да се преземаат од сајтот на бирото, да се преземаат од други институции, а се случува, мада ние можеме само да предпоставуваме, меѓутоа предпоставуваме дека се уште се случува одредени економски оператори да ја изготват на договорниот орган спецификацијата. Тоа е недозволиво и казниво и тешка злоупотреба. Меѓутоа и имаме разбирање, иако не се занимаваме со нивно санкционирање, имаме разбирање од причина што кубурот со познавање, со знаење за конкретна техничка спецификација, може би и немаат од струката и од областта вработени во своите институции, сакаат да направат најдобро за институциите, за своите институции, но тоа многу тешко им успева. Мислам дека концептот на обуките во Бирото за јавни набавки треба да се прошири во насока на обука за подобрување квалитетот на техничките спецификации. Навистина, обуките се целисходни, сеопфатни, меѓутоа, знаете, кога ќе треба да се изготви спецификација, воопшто не е битно, а тоа се учи на обуката, во која директива се зборува за спецификациите, од која директива произлегува законската одредба, меѓутоа, каква треба да се направи, каква треба да биде спецификацијата, не се учи. Може би и не е бирото повикано за тие обуки, меѓутоа, како систем, треба да се погрижиме и да предложиме мерки да постојат вакви обуки, се во насока на подобрување на квалитетот на техничките спецификации, големо внимание на критериумите за утврдена способност, бидејќи истите се тие кои може да допринесат услови за конкуренција, да ја ограничат конкуренцијата, да овозможат повеќе или да оневозможат учество во постапка. Техничките спецификации, како што ви кажав, може би представуваат две третини од вкупниот број на барања, оние 46-7000 што ги спомнав до сега. Следен правен основ по кој се поднесува барање за добијање согласност се критериумите за утврдување способност. Исто така се поднесува многу често барање за согласност од крајна итност. Тоа е едно од најнепосакуваните барања за Советот за јавни набавки, од причина што рокот на одговор на Советот, за разлика од другите барања, каде е 10 дена, во овој случај е само 3 дена, нема практично можност да се користат стручни лица во тој мощен кус рок, од причина што рокот на стручните лица за одговор на мислењата, односно за давање мислење, е само 3 дена, па би можело да се случи стручното лице по истекот на рокот да даде мислење за крајната итност. Што можам да забележам дека од постоењето на Советот драстично, тоа и сите извештаи го покажуваат, се намали бројот на постапки со користење на оваа нетранспарентна постапка, некогаш популарно наречена постапка во четири очи, каде што се преговараше со еден понудувач како еден од начините, од нетранспарентните начини на склучување на договор со со плаќање на државни пари. Од постоење на Советот значително се редуцира овој вид на постапки. Од причина што предпоставувам многу често нереално се користеле, а тоа го гледаме сега преку барањата за добијање согласност, односно многу често неоправдано се користела крајната итност. Пишува и во книгата која има последното издание од Бирото за јавните набавки, дека не може крајната итност, причини за крајна итност, за постапка нетранспарентна, да бидат проблеми со планирањето. Проблеми со неажурноста, организациони проблеми на институцијата, промена на директор, не знам, кажуваат, директорот кажува, или председателот на комисија, ја заборавивме постапката, или погрешивме, лошо кликнавме во огласот, па ја поништивме постапката. Значи, сите тие причини
се неоправдани за поднесување барања согласност, така да Советот негативно ги решава тие барања. Исто така, многу често знаат и да поднесат барање од крајниктност, од причини што предходно не добиле согласност од Советот, па се довеле во тесно и сега причината крајна итност, а не добиле согласност за редовната постапка. И недобивањето согласност не може да биде причина за крајна итност, причина што не е антиципиран рокот за добивање согласност во планирањето на набавките од страна на договорните органи. Значи, не бил предвиден и рокот дека треба онолку порано време да се почне постапката, за да не се, да нема никакви проблеми по континуитетот во снабдувањето. Значи, ако некогаш требаше месец и пол, два, три да се почне пред истекот на количините, сега може би треба 4. Меѓутоа, иако ние апелираме, испративме и циркуларни мејлови до сите договорни органи дека треба да се предвиди периодот за давање согласност, тоа многу често се заборава, се исклучува во планирањето, па се доведуваат во ситуација, во неоправдана ситуација за барање од крајна итност. И овде ќе завршиме со електронското поднесување и распределба на предметите и колку ова значи во однос на транспарентност и сушност, кажува дека ете Република Македонија има еден здрав совет за јавни набавки. Да, користењето на електронскиот систем за јавни набавки многу допринесе за намалување на цената на оние стандардизирани производи за кои се зголеми конкуренцијата. Во таа насока и Советот, една од новините на Советот е што во овој момент се изготвува софтвер за електронско поднесување за барање за добивање согласност на начин отприлика како што се аплицира, односно што се изготвува огласот, со пополнување нели на сите необходни полиња, со можност за алерт, односно да се означи, односно стопира онаму каде што има некаква неправилност, се со цел да се исправи, а во насока на анулирање на што е можно помалце грешки при поднесување на барањето од формално правна природа. Се случува да се вратат барање за добивање согласност поради непополнување на процената вредност на набавката, што со електронскиот систем ќе нема можност, не може понатаму, не може да продолжи понатаму да го испрати барањето. Потоа, неподпишан документ, неподпишано барање, нема печат на барање. Потоа, ненаведен предмет на набавка. Така да тоа електронски ќе може да се редуцира, односно секаде каде што ќе реагира самиот софтвер, онаму каде што е непополнето, ќе го врати на чекор назад да го пополни и да го испрати. На тој начин ќе се скрати времето за поднесување барање, односно ќе може да се брои и првиот ден на поднесување барање за добивање согласност, ќе се намалат нели трошоците за печатење, за хартија, ќе се намали времето за доставување, да не мора да доаѓаат до Советот да испраќаат по пошта, туку ќе аплицираат електронски, така да и ние се усогласуваме и фаќаме чекор со електронскиот начин на функционирање, како што предходно тоа добро го направи Бирото за јавни набавки. Значи, Македонија може да се пофали со здрав систем за јавни набавки. Така е. Овде ви се заблагодарувам за вашето гостување во канал Плус Телевизија. Се надевам дека квалитетно им го доближивме, им ја доближивме работата на Советот за јавни набавки на Република Македонија, па се надевам ќе имаме набрзо следна прилика со нови информации, нови податоци од работењето на Советот. Ви благодарам за поканата. Драги гледачи, останете и понатаму со канал Плус Телевизија.